Денеска православната црква ги празнува преподобната Теодора, светиот Пафнутий исповедник и преподобниот Ефросиний готвач. Преподобната Теодора од Александрија, жена на млад човек, наговорена од некоја гатачка направила прељуба со некој друг човек и веднаш почнала остро да ја гризе совеста. Се подстрижила и се облекла во машка облека, па стапила во машкиот манастир Октодекат под машкото име Теодор. Нејзиниот труд, пост, бдение, понизност и плачното покаяние ги восхитило сите браќа. Наклеветена од некоја блудна девица како со неа да забременила, Теодора не сакала да се оправдува сметајќи ја таа клевета како казна Божја за својот поранешен грев. Изгонета од манастирот, таа околу 7 години поминала, пребивајќи по шумата и пустината, и покрај тоа негувајќи го детето на таа блудница. Ги победила сите ѓаволски искушенија. Не сакала да се поклони на сатаната. Не сакала да го прими јадењето од рацете на еден војник. Не сакала да ги слуша советите на својот маж да се врати кај него, и оти сето тоа било привидение од ѓаволот, и штом Теодора ќе се прекрстела, се исчезнувало како чад. По 7 години игуменот ја примил во манастирот, каде проживеала уште 2 години, па се упокоила во Господа. Дури тогаш монасите познале дека таа била жена, а на игуменот му се јавил ангел и му објаснил се. Незиниот маж тогаш дошол на погребот и останал до смртта во келијата на својата поранешна жена. Светата Теодора имала преголема благодат Божја. Ѕверови скротувала, болести исцелувала, вода во сув бунар извела. Така Бог ја прославил вистинската покајничка, која со мажествено трпение 9 години се каела само за еден свој грев. Се упокоила во 490-та година. Поуки од светите отци. Се што е телесно е милливо. Кој го сака светот, ги сака и сопките во него. Затоа, ако некогаш ни се случи да изгубиме нешто, тоа треба да го прифатиме со радост и благодарност, свесни дека преку тоа сме се ослободиле од грижа. Ава Евпрепиј. Светиот Пафнутий исповедник, епископ Таиски во Тиваида египетска. За православната вера страдал многу. Едно око еретиците му извадиле и левата нога му ја скршиле. На првиот Вселенски собор учествувал соборувајќи ја со голема сила Ариевата ерес. Царот Константин многу го ценел и често го целивал во она избодено око, избодено заради вистината православна. Станал решително на соборот против западните представници кои предлагале на мирските свештеници потполно да им се забрани бракот. Бил девственик целиот свој живот. Поуки од светите отци. Оној кој на човека му ја зема облеката е крадец. Но зарем оној кој не му нуди облека на ближниот, а може, нели и тој е достоен да биде наречен исто крадец. Лебот кој не го јадеш е леп на гладните.
Облеката која виси во твојот ормар е облека на голите. Чевлите кои не ги носиш се чевли на босите. Парите кои ги чуваш настрана се пари на сиромасите. Милостињата која не ја твориш е еднаква на сотворени гревови. Свети Василий Велики. Преподобниот Ефросиний готвач, прост, но Божји човек. Служел како готвач во некој аморејски манастир во 9 век. Духовникот на тој манастир една ноќ се видел себе си во рајот и таму го здогледал Ефросинија. Ефросиний му одбрал 3 рајски јаболки и му ги дарувал. Кога духовникот се разбудил, крај својата пирница видел 3 јаболка необично убави и миризливи. Тој брзо го нашол Ефросинија и го прашал: "Каде беше ноќеска, брате?" "Таму каде што и ти, оче," му одговорил блажениот угодник Божји. Тогаш духовникот целиот случај им го објавил на монасите и сите ја познале светоста и богоугодноста на Ефросиний. А Ефросиний, боејќи се од славењето од луѓето, веднаш побегнал од манастирот и се скрил во пустината, каде што го проживеал остатокот на својот живот. Поуки од светите отци. Постојат 3 демонски замки кои ги крадат радоста и мирот, жалењето за минатото, стравот од иднината и неблагодарноста за сегашноста. Свети Антоний Велики. Достойно est Јаково истину, блажити Тја Богородицу, присно блаженују и пренепорочнују и Матер Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога слова рошую, суштую Богородицу, Тја Поуки од светите отци. Човекот што ја познал мерата на својата немоќ, стигнал до состојба на совршено смирение и познавање на Бога. Зашто постојано поттикнуван кон благодарење на Бога, тој непрестајно постанува се побогат со божествени дарови. Срцето кое постојано благодари, постојано прима се поголема благодат. На благодата и претходи смирението, како што на искушението му претходи надменоста, гордоста. Ава Исак. Te